Судирот СДСМ ДУИ се пресликува и во здравството. Разрешувањето на Арбен Зибери од Скопскиот центар за јавно здравје е директно признание дека политиката е длабоко навлезена во Комисијата за заразни болести, но и во здравството воопшто. Иако министерот Филипче ги отфрла обвинувањата дека разрешувањето на директорот на Центарот за јавно здравје е политичко, мотивите за судирот за јавноста се јасни. Причината за разрешувањето на Зибери, според Филипче, е дека го нарушил угледот на комисијата. Во ниту еден момент немало политичка причина за носење на било каква одлука од страна на комисијата. Ниту за оној момент, ниту во моментот кога воведувавме рестриктивни мерки и препорачувавме, ниту во моментот кога тие се олабавуваа. Никогаш немало политика во работата на комисијата и сметам дека апсолутно никој нема право таа да ја политизира или да добива поени за работата на комисијата. Од ДУИ остро го осудија потегот на Филипче, оценувајќи дека разрешувањето е политичка одмазда, што ќе го загрози здравјето на илјадници граѓани. За Зибери одлуката на министерот е ограничување на правото на изразување. За жал, министерот за здравство и партијата СДСМ, на која тој припаѓа, избраа да ми го ограничат правото за изразување и почнаа кампања за одмазда. Однесувањето на СДСМ е голем срам. Обвинувањата дека Комисијата за заразни болести игра според свирката на власта не се нови. Уште кога се реши да се укинат мерките, за да може да се закажат и одржат изборите, експертите предупредуваа дека здравјето на граѓаните било фрлено во втор план. Секаде во здравството, а особено во центрите за јавно здравје, политиката е навлезена одамна. Значи, во центрите за јавно здравје работат микробиолози, епидемиолози и специјалисти по хигиена. И од нив треба да се избере директор, стручен директор, кој може да раководи. Не може некој што нема таа специјалност ни тоа искуство. Значи, самото поставување е политички и не треба воопшто да биде поставен он и било кој друг што не се од таа струка. Разрешувањето на Зибери следеше откако тој на Фејсбук се пофали дека тој лично како член на Комисијата за заразни болести издејствувал да се отворат границите за дијаспората да гласа на изборите за премиер Албанец. Ова е четврто разрешување на директор од страна на Филипче од почетокот на кризата со коронавирусот. На местото на Зибери за в.д. директор назначен е доктор Александар Стојанов, епидемиолог од Центарот за јавно здравје.